Во Титовско ТРЦ ќе се прегласува. Државната изборна комисија едногласно ја донесе ваквата одлука на денешната седница по вчерашната одлука на Управниот суд. Управниот суд на Република Македонија, одлучувајќи по тужбата на овластениот представник на листа на кандидати за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија, на коалицијата предводена од Социјалдемократски сојуз СДСМ, против решението на Државната изборна комисија УПА 1 број 10 средна црта 488 од 18.12.2016 година на јавна седница одржана на ден 20.12.2016 година согласно член 150 став 3 од изборниот законник донесе пресуда со која тужбата на овластениот представник на листа на кандидати за избор на пратеници во собранието на Република Македонија, коалицијата предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија СДСМ се уважува. IT секторот на ДИК направи симулација според која прегласувањето може да влијае на резултатот од изборите, односно на бројот на освоените мандати на политичките партии во 6-та изборна единица. Прегласувањето во основното училиште Кирил Пејчинович ќе се врши в недела на 25 декември.